Представници на медиумите, почитуван вице-премиер Николовски, министер Бочварски, почитуван директор и заменик директор на јавното предпријатие, почитувани граѓани на Куманово и општина Стара Ногориче. Денеска сме овде на увид на рехабилитација на оваа делница од патниот правец Куманово-Страцин на коридорот 8, заедно со вице-премиерот и со министерот за транспорт и врски, и сметам дека од најмалку две причини е важно да сме денеска овде. Првата причина заради тоа што овој регион е регион кој што долги години во изминатиот период беше запоставен без вложувања и без инвестиции. Во овој регион после 50 години, конкретно овој пат, се вложува, се рехабилитира од страна на оваа влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз и премиерот Зоран Заев. И јас како човек кој потекнува од Куманово и од овој регион, навистина посветивме големо внимание заради тоа што сметаме дека граѓаните на целиот регион заслужуваат да имаат и добра патна инфраструктура, добри услови за развој на економијата. Во изминатите 3 години како влада, ако го погледнеме Кумановско-Кривопаланачкиот регион, ќе видите дека единствени вложувања после повеќе од 40 години се токму сега во овие 3 години. Ќе напоменам дека само во овие 3 години сите регионални патишта се реконструирани или е во тек реконструкција и при тоа се гради еден експресен пат. Ќе напоменам Куманово-Свети Николе, целосно реконструиран, исто така Староногоричане граничен премин Пелинце, Куманово-Никуштак, Куманово-Опае, пат до Белановце, нов граничен премин во Белановце, општина Липково, и секако овој најзначаен Куманово-Крива Паланка. Еден дел, Ранковце-Крива Паланка, е целосно рехабилитиран, сега го работиме вториот дел, од Куманово до Страцин, а паралелно со тоа се гради и нов експресен пат, кој што треба да биде подобра и полесна врска на Северна Македонија со Бугарија. Втората причина која треба да се истакне е токму ресорот кој што јас го покривам. Ако сакаме да имаме безбедност во сообраќајот, ако сакаме да имаме помалку жртви, помалку материјална штета, помалку повредени лица, треба да имаме и добра инфраструктура. И токму затоа и заедно настапуваме за да се тоа што не беше направено, рехабилитирано, обновено, го завршиме што е можно побрзо и на тој начин да создадеме подобри услови и поголема безбедност во сообраќајот. Јас само сакам уште еднаш да потенцирам дека владата предводена од премиерот Зоран Заев ќе остане посветена на градба на инфраструктурата во целата држава. Сметам дека ова што го направивме за Североисточниот плански регион, заедно со председателот на владата, заедно со вице-премиерот Николовски, нема да биде еднаш за секогаш, туку секаде кај што има потреба во целата држава ќе продолжи се со цел да обновиме инфраструктура, да изградиме нова инфраструктура и да создадеме подобри услови за економски раст. На крајот сакам да се заблагодарам на фирмата изведувач и на работниците кои што работат на овој патен правец, бидејќи и во услови на оваа пандемија е многу значајно да работи економијата, да се движи и затоа треба да им се одаде признание. Благодарам.